Драги мои, време е да започнеме со денешната Естрада Плюс и со содржините кои ги подготви нашата екипа за денес. Група Респекти презадоволни од нивната песна „Пуста да е печалба“. Како што истакна фронтменот на групата, Даниел, песната ја пеат нашинците во диаспората, а тој не ја исклучува можноста за турнеја надвор од нашата земја. Пуста да е печалба, пуста тугина, мојта младост, мајчице, да му помина. Што ќе ми се парите, на лет нека се, ќе се вратам в роден крај, да му ми е се. Покрај бројните работни обврски кои ги имаат членовите од групата Респекти, овие момци сепак успеваат да ги усогласат сите своји ангажмани и да бидат заедно на своите настапи и свирки. Воедно, четворица од вкупно петте членови на оваа група се фамилијарни, а останува уште еден член да се придружи кон ваквата обврска. Александар Мишевски е на бас клавијатура. Воедно и тој ја створи музиката за „Пуста да е печалба“. Поздрав до него, значи, преталентиран дечко. На соло клавијатура ми е Благоја Несторовски. Поздрав и за Баже, нашиот Баже. Денис ми е на бубњеви, значи тапани, бубњеви, ударни инструменти. Игор Димковски ми е на зурла со саксофон и јас, Даниел Сидовски, сум како вокал и фронтмен на група Респект. Минатата година за оваа група ќе остане запаметена по наменската печалбарска песна, за која Респекти снимија и видеозапис, песната „Пуста да е печалба“, кои се задоволни и од која песна веќе има понуди за настап надвор од нашата земја, дури и во далечната Австралија. „Пуста да е печалба“ за сега одлично иде. Да се пофалам, значи, вложиме многу труд во неа. И кога ќе вложиш труд, нормално е да се врати, нели? Така да ја прифатија сите, буквално. Поздрав и за нашинците од Австралија, Канада, Америка, Швајцарија, Италија, Германија, не знам, да не ги набројам сите држави, навистина само добивам позитивни критики. Они ја пеат веќе, ми праќаат дури видеа од некои настапи таму, нели, кај што имаат и нашите музичари кои одат таму. Исто така и во преговори сме и ние да отидеме, нели, и нас ни е желба, што е нормално, башка и трудот наш, да, треба да се исплати. Неодамна Респекти снимија видеопроект со неколку кавер верзии на македонски и српски песни, кои се очекува наскоро да бидат видени од публиката. Опа, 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 нина на свири силно, еј.